И покрај сите напори, Stellantis се уште не е начисто како ќе ги поправи своите американски позиции, посебно оние на Chrysler и Dodge. Понудата на овие две марки делува нестварна. Chrysler ги има само моноволуменецот Pacifica и неговиот сестрински модел Voyager. Dodge се ослонува на новиот Charger и прастариот Durango, а обидот да се освежи гамата со американската верзија на Alfa Romeo Tonale, која таму се продаваше како Dodge Hornet, заврши. Неуспешно, бидејќи за 3 години колку што беше на пазарот беа пласирани само 40.000 примероци. Дилерите на брендот се мачеа со продажбата која колку толку се движеше главно заради огромните попусти со кои цената некогаш дури и се преполовуваше. Купувачите сепак не го сакаа, а на тие на кои им се допаѓаше неговата механика на располагање се уште им стои оригиналниот Tonale.